И комуналното претпријатие Комунална чистота од Богданци е на листата бесплатни корисници на водата од хидросистемот Ѓавато. Тие 7 години по потреба земаат вода од хидросистемот, а не плаќаат надомест за неа. Од Комунална чистота за Канал ВИС изјавија дека имале договор со некогашното јавно претпријатие Дојранско езеро, но по ликвидацијата на истото, комуналното претпријатие на Богданци нема обновено договор со Министерството за животна средина и за водата што ја користи не плаќа. Градоначалникот на Богданци пак тврди дека сега не се користи водата од хидросистемот, но вработените во Ѓавато велат дека претходното раководство на општинското комунално претпријатие поставило километарски линии кои се приклучени на Ѓавато. Некогашните претплатници на Дојранско езеро со кои контактиравме велат дека останале затечени по одлуката за ликвидација на јавното претпријатие, но тогашната влада не нашла начин да го реши проблемот, а ниту сегашната и Министерството за животна средина се немаат фокусирано на хидросистемот и загубите што тој ги прави. Неодговорното раководење со Ѓавато донесе до ситуација државата да плаќа 60.000 евра месечно за струја, а водата бесплатно да ја користи кој како стигне, дури и јавни претпријатија. До 2012 голем дел од нив имале договори, но од тогаш до денеска никој ниту регулира, ниту наплаќа. Министерството за животна средина повеќе од една недела не одговора на прашањата на Канал ВИС, врз база на кој договор Комунална чистота од Богданци користи вода од Ѓавато и колку плаќа за таа услуга. Министерството не одговара ниту на прашањата како може огромни плантажи да останат приклучени на системот 7 години и, иако раководството знае за нив, да не се најде соодветно решение или да се покрене постапка.